Со донација од Сокота во соработка со општина Битола и Македонскиот центар за меѓународна соработка, училиштето Александар Турунџев од Кукуречани доби нова дограма со што се подобрија условите за учениците. Години наназад се соочувавме со еден многу голем проблем со дотрајана дограма, која што навистина беше во многу лоша ситуација. Учениците не беа безбедни места за престој на учениците, загубата за топлотна енергија беше огромна, а исто така и естетскиот изглед не беше на завидно ниво. Значи беше навистина лоша ситуација и што среќа е, што сега тоа е веќе минато. Сега денес имаме нова ситуација и поубаво училиште. Подолг период се обидуваме да создадеме услови, подобри услови за безбедно одвивање на образовниот процес, значи и во урбаниот и во руралниот дел, и мислам дека во еден висок процент тоа е веќе завршено. Има уште 2-3 училишта нови кои што треба да се завршат во други средини, но ова е навистина за пофалба и јас ја изразувам мојата благодарност за тоа што не секогаш, не секаде се изнаоѓаат вака вистински услови за реконструкција на овие објекти. Донацијата од Сокотап е 46.000 евра. Ова идеја е подолгорочна, значи нашата соработка трае веќе неколку години и таа е дел од една социјална нивна како задача за социјална помош. Посебно се обидуваат да помогнат во области каде што се одгледува тутунот, значи тоа е една од нивните цели. МЦМС во партнерство со Сокотап веќе 5 години спроведуван проекти за модернизација на основни училишта, а досега се направени 12. Улогата на МЦМС е да ги организира и ги идентификува училиштата и понатаму ги спроведе сите постапки за реализација на реконструкцијата. Денеска секако имавме и задоволство да присуствуваме на овој настан, каде што веќе последен месец приметливи се резултатите, така што во училниците температурата е веќе подобрена за 5 до 6 степени, а потрошувачката е намалена за 20%, што значи дека можеме да констатираме дека вистинските резултати се постигнати со овој проект. Ова е втор пат Сокотап да донира во училиштето во Кукуречани.